Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се одржа редовна крводарителска акција која се организира секој последен четврток од месецот. Оваа крводарителска акција се оценува како успешна, а на истата доброволно се пријавиле и крв дарувале околу 45 крводарители, истакна Анета Коцева, секретар на Општинската организација на Црвен крст Кочани. Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се спроведува девета по ред крводарителска акција за 2019 година. Акцијата ја организираме во соработка со Институтот за трансфузионна медицина од Штип. Самата акција започна во 9 часот и ќе трае денеска до 14 часот. За денеска беа планирани 30 крвни единици и сакам да напоменам дека ме радува фактот тоа што, нели, оваа бројка е веќе надмината, така што заклучно со сега имаме собрано 42 крвни единици. Исто така сакам да напоменам дека голем процент од дарителите кои даруваа крв денеска се млади лица до 30 години. И сакам да ја искористам оваа прилика да се заблагодарам на сите крводарители кои дојдоа денес и ја даруваа, нели, својата крв и со тоа помогнаа во спасувањето на човечки животи. Крводарителски акции ќе се организираат и во иднина, а покрај редовните од Црвен крст истакнуваат дека крв ќе се дарува и во државните и јавни институции, а со тоа ќе се исполни и годишниот план за работа.